проект број 9 беше Transparency International. Сите оние дечки кои кажуваат дека судството ни е корумпирано и дека ни даваат жути, зелени картони, истите биле подкупени, подплатени, Transparency International во вредност од 120.000 американски долари. А кој е резултатот од целата таа подплатеност? На пример, 500 милиони долари се дадени во реформи на правосудството, ова го кажува госпоѓата Агелер, без никакви резултати. И тоа е сврхата. Давани се пари да се купува влијание, а при тоа да се нема никакви резултати во однос на функционирањето на нашата држава.